Поднесовте потписи од граѓаните, дали поднесовте потписи и од пратеници? Можноста која што ја дава Државната изборна комисија е поднесување само во една форма. Или во форма на поднесок од мноштво на пратеници над 30, или од мноштво над 10.000 граѓани. Ние се определивме за она кое што според нас има поголема тежина, а тоа е поднесокот од над 32.000 граѓани, кои што го дадоа потписот за само еден ден за нашиот Стево Пендаровски. Кампањата каква ќе ви биде со оглед на искричењата што и деновиве може да се слушнат во јавноста? Видете, Стево Пендаровски и сите ние несомнено влегуваме како фаворити, особено тој како фаворит за претседател на нашата држава. Јас ве уверувам и како шеф на изборниот штаб дека ќе имаме една мирна, достоинствена кампања која што ќе го отсликува нашето демократско општество. Ги повикувам и сите останати партии заедно да водиме една соодветна европска кампања која што на површина ќе го извади најдоброто од сите нас, а според нас ќе го извлечи Стево Пендаровски за претседател на Република Северна Македонија. Освен класична кампања, значи, средба со граѓани, дали ќе имате кампања во социјалните мрежи? Апсолутно. Значи, се она што опфаќа една модерна кампања, таунхол митинзи, големи митинзи, средби со граѓани, социјални мрежи, нови медиуми, ќе биде дел од нашата кампања и од стратегијата која што веќе имаме поставено. Ви благодарам, нека ерле работата, да имаме мирни и успешни избори.